Значи проблем има многу. Започнувајќи од еден регистар што го нема во државата, врз основа на кој треба да се направат многу работи, апелираме години наназад да го имаме тој регистар, затоа што за било која попреченост и општо за лицата со посебни потреби, ако се нема регистар, немаме поидовна точка. Како ќе знаеме каде треба дневни центри, каде да се стават центри за рехабилитација? Буквално не знаеме ништо. Од тамо и недостатокот на асистенти во училиштата, затоа што нема регистар. Да и се има регистар, да се знае точниот број на ученици, ќе се знае точниот број на асистенти кои треба да бидат во училиштата. Во моментов да, дел се покриени, меѓутоа еден асистент покрива 2 до 3 дечиња. Што значи дека не може да се каже дека инклузија, затоа што тој асистент, ако еден час со едно дете, другиот час треба да оди со друго, а другите две остануваат непокриени. Значи немаме инклузија, нешто глумиме некоја инклузија, меѓутоа сме далеко од тоа. За средните училишта да не зборуваме, затоа што законот 3 години стои во фиока. И воопшто не може да се обезбедат асистенти, затоа што немаме нели законско решение. Децата завршуваат средно училиште, родителите све буткаат на мускули. Законот остана тамо каде што беше. Ништо не е поместено. Дневните центри, како дневни центри кои во моментов функционираат во државата делумно. Значи, зошто кажувам делумно? Затоа што се донеса многу законски измени. Значи, се донеса за градинките да се примаат децата со има специализирани тимови инклузивни во училиштата, а работата, правилниците за работа на дневните центри остана непроменети од не знам која година. Значи од многу одамна не памтам кога правилникот го следел законот за да се променува, за да се направи да биде тој дневен центар функционален према потребите на корисниците. Затоа што сега корисници на дневните центри повеќе останаа повозрасните лица, да речам, со посебни потреби, затоа што другите веќе се инклузирани во училиштата. Меѓутоа не се адаптирани, нема соодветен кадар во тие дневни центри кои би работел со повозрасните. Значи, ни требаат обучувачи за животни вештини, обучувачи за некоја идна професија на децата, да кажеме, некоја полесна работа, меѓутоа такво нешто не постои, ниту во еден дневен центар.